Македонска Каменица ќе развива спортски туризам. Адут е езерото Калиманци, кое нуди идеални услови за спортување на вода, првенствено за едрење на даска и за кајакарство. Со ова сакаме, еве, да створиме некаква иницијатива кај граѓаните и кај младите од нашата општина, дека, еве, еден таков спорт може да опстојува на територијата на општина Македонска Каменица, бидејќи го имаме прекрасното Калиманско езеро. Значи, Калиманското езеро е многу, многу поводно и за неколку натпревари од овие спортови на вода. Ова е вовед во развојот на спортскиот туризам во Рударска Каменица. Во иднина, значи, ќе имаме гости кои што исто така ќе биде една, да кажеме, активност која што ќе го зголемува и туризмот околу Калиманското езеро. Се надеваме дека во годините кои што се пред нас, некои од овие спортови на вода, баш натпреварите ќе се реализираат, еве, на Калиманско езеро и ќе створиме услови за негова поголема промоција покрај со риболовот, да биде тоа и со некои, еве, спортски активности. Инаку, претходно туристичките експерти го истакнаа Калиманско езеро како потенцијален туристички бисер на истокот. Затоа што е уникатно езеро со најголема бранова разгранетост во Македонија, вештачко езеро. Понатаму е транзитно место, значи покрај езерото поминува патот за Бугарија. Понатаму околината, во близина се наоѓаат Осоговските, високи Осоговски планини, планината Голак, во близина и планината Влаина, тука и реката Брегалница. Интересно е што е едно од ретките езера кое што има и остров на него. Досега Калиманци беше користено само од страна на спортските риболовци и земјоделците. Развојот на туризмот овде ќе значи многу за негова и за промоција на целиот регион.